500 службени возила досега добија специјални регистарски таблици, објави денеска директорот на Службата за општи и заеднички работи на владата Ивица Томовски. Можам да кажам дека до денешниот пресек имаме некаде околу 500 брендирани возила, односно возила кои што добиле специјални таблици. Има и голем број на возила кои што се веќе во постапка и во процедура. Ќе оставиме уште две недели да направиме краен пресек. Планот на владата е специјалните регистарски таблици да добијат од 1500 до 2000 службени возила. Меѓутоа, вкупниот број на службени возила изнесува 7500 во државата. Затоа Томовски со замолница до државните институции. Би ги замолил сите институции во државата да се обидат да ги рационализираат сите оние возила кои што ги имаат, бидејќи многу од возилата им се во нефункционална состојба, имаат повеќе возила отколку што е потребно, нека ги рационализираат и нека пристапат кон расходување на дел од тие возила. Во текот на денот, владата ќе го објави телефонскиот број и имејл на кои граѓаните ќе можат да ги пријавуваат евентуалните злоупотреби со службените возила. Тие можат да пратат до нас, до службата, па после тоа ние како институција ќе ги препраќаме до сите оние институции кои што го направиле тој прекршок, па водичите, односно раководителите на тие институции ќе можат да пристапат со дисциплински постапки и постапки оние кои што произлегуваат од законите и подзаконските норми на државата. Владината кампања за промена на регистарските таблици на службените возила ќе трае еден месец. Остануваат уште две недели. Новите регистарски таблици ќе бидат црвени, а бројките на таблиците со жолта боја.